Во тек е таргетирање на индустриските сектори на кои владата ќе им ги субвенционира трошоците за поевтино производство на храна, изјави денеска премиерот Димитар Ковачевски. Целта е да направиме мерка за субвенционирање на електричната енергија, која што истовремено ќе предизвика стопирање на растот на цените на основните прехрамбени производи и, доколку е тоа можно, и нивно намалување во продажните мрежи во државата. На кој начин, кои компании и во која мерка тие ќе бидат субвенционирани, Ковачевски немаше одговор, односно одговорот го одложи за утре. Вие знаете дека утре ќе биде присутна тука претседателката на Европската комисија и штом ќе ги имаме сите информации, тогаш ќе можеме да ги финализираме и мерките, секако владата заедно со стопанските комори, со секторските групи во коморите, бидејќи се работи за компании кои што произведуваат храна. Во однос на извештајот на Светска банка за најнискиот економски раст на земјата во регионот и препораките кои се однесуваат на поголем социјален и индустриски опфат, Ковачевски рече дека Македонија прави доволно и во рамките на своите можности.